За правилен раст и развој на децата воведуваме наставник по физичко уште во прво одделение, со што на учениците ќе им се овозможи рано совладување на базични спортски вештини, како и рана детекција на таленти и нивно правилно насочување. Ќе обезбедиме максимална поддршка на училишниот спорт и обновување на малите олимписки игри на локално ниво. Во склоп на таа поддршка ќе овозможиме и стипендирање на младите спортски таленти за во целост да се искористи нивниот потенцијал. Ќе продолжиме финансиски да го помагаме Општинскиот сојуз за училишен спорт со 50% повеќе средства во наредниот четиригодишен период. Ќе обезбедиме финансиски стимулации за фирмите кои инвестираат во спортот. Средствата наменети за спорт ќе се распределуваат со учество на спортските работници. Општината ќе ги покрива трошоците за користење на спортските објекти од страна на спортските субјекти и клубови. Ќе се обноват постоечките спортски објекти. Покрај тоа, општината заедно со владата ќе овозможи изградба на нови спортски објекти, инфраструктура за спортови на вода, како и нови реквизити за индивидуални спортови.